Почнување. Парламентската власт во Скопје вчера изнесе една голема лага, дека имало меѓународен договор за промена на името меѓу Македонија и Грција. Веднаш ќе кажам дека таков договор нема, ниту ќе има. За валидноста на еден меѓународен договор, кој подразбира слободна безсогласност и уцени, потребно е да бидат исполнети и два општи услови. Прво, договорот треба да биде склучен од овластени државни органи. Зоран Заев не може да се смета за овластено лице за склучување на договорот бидејќи е избран од собрание со кое преседава, нелегален председател, а што е побитно според домашното право, потоа што договорот за склучување, ратификација и извршување на меѓународните договори, вакви договори не може да склучува владата. Овие договори примерна надлежност има председателот на републиката. Во законот е јасно кажано дека владата по исклучок може да склучува меѓународни договори, меѓутоа само во областта на економијата, образованието, науката, културата, енергетиката и други области. Второ, за да постои меѓународен договор, треба да постои дозволен предмет на договарање. Договарање за име и идентитет представува недозволен предмет, бидејќи според меѓународното право и правото на Обединетите Нации, името на една држава е прашање на внатрешните околности, прашање на внатрешна надлежност, а не на меѓународното право. Според тоа, меѓународен договор за име и идентитет е ништовен, со што се отвара патот на било која и на власт да го поништи евентуално таквиот договор доколку биде склучен. Ова се битни работи кои мора да ги знае јавноста, од сведоци сме како владените експерти и владените медиуми веќе реч се обедија јавноста дека меѓународните договори биле непроменливи и дека замислите дури биле посилни од уставот. Ова не е точно, бидејќи меѓународните договори, како и сите договори, може да се склучуваат, да се раскинуваат и да се поништуваат. И овие прашања детално се уредени со Вијенската конвенција за договорно право. Значи, во една предпоставена ситуација и да дојде до склучување и до ратификација на меѓународен договор за промена на името, новата легална власт на единствена Македонија денеш го поништи таквиот договор, согласно меѓународното право. Меѓутоа, оно што е најбитно, ја користам приликата да го реафирмирам нашиот став. Уште еднаш повторувам, ниту ќе дојде за промена на името, ниту Македонија ќе биде членка на НАТО. Единствена Македонија е дел од тој процес, со кој попутната политика на марионетската власт во Скопје ќе биде поразена, а јасно изразената намера на македонскиот народ за историски стратешкиот сојуз со Русија и членство на Македонија во Евразиската економска унија ќе биде остварена. Меѓутоа, со ваквото гласување Заев ќе остане големиот срам за државата, која е купена и корумпирана од странски центар. Дотолку повеќе Зоран Заев веќе целосно дури го изгубил и компасот на своето гласување. На пример, Заев вчера вели дека договорот веднаш ќе биде ратификуван во собранието, ќе следи референдум, ќе следи промена на уставот и со писмо ќе ги извести до сите 193 земји членки на Обединетите Нации за промена на името. А дури на крајот Грција ќе го ратификувала договорот. Да замислиме една предпоставена ситуација во која странските гази на Заев ќе му помогнат да го фалсификува референдумот за промена на името. Исто така собранието брзопотесно ќе го промени уставот. Зоран Заев брзопотесно ќе ги извести сите членки на Обединетите Нации дека го менуваме името. И што ќе се случи ако на крајот грчкиот парламент не го ратификува договорот? Значи се се враќа на почеток, меѓутоа ќе остане големиот срам за Македонија, бидејќи веќе претходно сме ги известиле сите земји дека се согласуваме со новото име. Значи тоа ќе биде навина на пламажа и срам за земјата и доколку не се ратификува договорот во грчкиот парламент, се се враќа на почеток, а сведоци сме вчера грчката опозиција јасно кажа дека нема да го прифати тој договор. А актуелниот премиер Ципрас го нема доволното мнозинство за да го ратификува тој договор. Како е направен овој превид, ратификацијата од страна на Грција да се остави на крај, а сите овие чекори предвремено да се преземат и на крајот, како што кажав, ќе дојде до навидена пламажа и срам за самата држава. Посебно за тие 140 земји кои што имаат признато под уставното име, ќе ги известиме некако променуваме името, а доколку не дојде до ратификација, после изгледи треба ги молиме пак да се смилуваат и пак да не нарекуваат уставното име Република Македонија, што остава еден така неубав печаток на меѓународната сцена. Значи, ќе го уништиме тој драгоцен капитал што го имаме сега со признавањето на преку 140 држави со нашето уставно име. Значи, со еден збор, јавноста треба да знае дека вчера меѓу Заев и Ципрас немаше меѓународен договор, туку имаше само една приватна забава меѓу Заев и Ципрас. Единствена Македонија останува на веќе својот проможен пат, како што спомнав дека ниту ќе се промени името, ниту ќе станеме члените на НАТО. Единствена Македонија е дел од тој процес и тој процес на крај ќе заврши успешно за Македонија. Затоа сакаме да упатиме една смирувачка порака до народот, бидејќи вчера беше силно вознемирен дека се е готово, дека е променето името, дека е завршена работата, меѓутоа денес сакаме да информираме дека ништо не е готово, ништо не е сменето и ова е, како што кажа, само една приватна забава меѓу Заев и Ципрас. Од друга страна на Заев му порачуваме да се усложнува ситуацијата, бидејќи се тоа што го прави само ги зајакнува елементите за неговата кривична одговорност. И тоа не за било што, туку за тешки дела против државата и народот. На крај, единствена Македонија, како нова легална власт за државата, ќе расчисти со сите национални предавници, согласно законите кои што ќе произлезат од новиот устав. Благодарам.